судот обвинителот Сашо Милков, Ивица Анчевски, Новица Станковски, Филип Атанасов, Петар Милошевски, Јован Боцевски и Мету Шабани ги ослободува од обвинение, бидејќи јавниот обвинител не докажа надвор од разумно сомневање дека обвинителите го сториле делото. Слично како и до сегашните осудителни пресуди, така и оваа, но сега ослободителна. Екс-директорот на УБК ја дочека без многу емоции. Сашо Мијалков не е виновен за тортура врз Любе Бошковски. Пресуди судиката Александра Ристеска. Според судот, поранешниот специјален обвинител Љубомир Лапе, со обвинението не успеал да го докаже делото кое го напишал во него. Мачење и сурово постапување со Бошковски, додека беше апсен за незаконско финансирање на кампања. Не се докажало ниту дека Мијалков ги поттикнал шестемина припадници на Алфите да го навредуваат и да му стават пиштол на глава при јавсењето. И вештачењето на здравствената состојба не покажало дека токму поради насилното приведување, Бошковски имал стрес и срцеви проблеми неколку денови. Ристовска рече дека му дала можност на обвинителот да го допрецизира обвинението, но тоа не го сторил. Јавниот обвинител остана доследен на претходното поднесено обвинение. И истото не го допрецизираше на начин од кој што ќе може да се утврди кои действија на извршување на кривично дело или каков битен придонес кон извршување на кривичното дело имале поединечно сите обвинети. Тоа практично значи дека овој суд повторно е исправен пред истите дилеми со кои што се соочуваше пред преотварањето на главната расправа од 17.6.2021 година. Оваа пресуда ќе биде обжалена во апелација, вели Лапе. Во спротивно, би била испратена порака дека овој начин на апсење е дозволен и законит. За адвокатите на Мијалков пресудата е очекувана. Во модерните демократски цивилизирани општества, ваквиот начин на лишување на слобода е забранет и санкциониран. Судот пропушти да ги санкционира сторителите, според мене, при состојба на јасни и недвосмислени докази. Обвинението не може да се темели на предпоставки. Начинот на кој што беше поставено обвинението повеќе укажува дека се работи за кривично дело учество во тепачка, во која што не се бара конкретно действие на извршување на секој од обвинетите при настапување на телесна, односно тешка телесна повреда. Случајот тортура започна во март 2018-та, а како докази беа користени и прислушкувани разговори на Мијалков, но и медиумските снимки од преведувањето на Бошковски пред воденица. Начинот на кој беше уапсен според СИО беше суров, нечовечки и за политичка одмазда. Екс-директорот на УБК веќе е осуден за две други дела на 20 години затвор и е во притвор. За Бошковски пак одново започна судењето за нелегално финансирање на кампањата на Обединети за Македонија, а тој во моментов е и советник на премиерот Зоран Заев.